Ми годи тоа што ме нарекуваат новата Васка Илиева, но сметам дека таа е незаменлива и дека треба да оставам свој печат со тоа што го правам. Јас сум Јована Богдановска, имам 16 години, учам во Средното музичко училиште Илија Николовски Илој во насоката за традиционална музика и игра. Со музиката сум од својата тригодишна возраст и пробував да пеам секаков тип на музика, но на крајот се пронајдов во нашата македонска традиционална музика. Татко ми е пејач и од него го имам наследено талентот за пеење. Особено ме погодуваат текстовите на старите македонски песни и сметам дека во денешно време такви текстови болни не можат да се напишат што оставаат трага на срце. И затоа толку силно ги чувствувам додека ги пеам. Сметам дека ја извадивме во точно време, затоа што веќе македонската музика е на прагот од изумирањето и треба да се оживее и да се негува уште многу долго. Со продуцентот се трудиме да дадеме модерен печат, иако тоа што го работиме е старо, но го правиме да биде модерно. Иако сум инспирирана од своите идоли, се трудам да изградам свој стил на пеење, за да луѓето ме памтат по тоа. Поп музиката за мене не е во никој случај опција и цврсто сум решена дека понатаму во животот ќе се занимавам со нашата преубава македонска музика. Младите денес недоволно ја ценат нашата македонска музика, повеќе се посветуваат на таа поп модерна музика, што е окей да се слуша, но сметам дека треба да обрнат повеќе внимание на нашата музика. Мојата порака до младите дека имаме многу големо богатство и дека треба само малку да се потрудат да ја истражат македонската музика и да видат што поседуваме. А на институциите би им порачала да бараат начини како да им покажат на младите колку вреди нашата македонска музика.